Почитувани, довербата на народот не се добива за 20 денови изборна кампања. Довербата на народот се добива со макотрпна секојдневна работа, реализирање на проекти и нови дела. ВМРО-ДПМНЕ и Маријан Ристевски за периодот 2013-2017 предвидуваат 400 нови проекти за нов напредок, 400 нови дела за подобар европски прилеп. Буџетот за образование е зголемен за 60%. При тоа три пати повеќе средства се издвојуваат за реализација на капитални инвестиции. За прв пат во Прилеп по 20 години ќе се гради училиште до петто одделение во населбата Сточен Пазар. Со отварањето на ова училиште, децата од населбите Жабино Мало и Сточен Пазар ќе може да посетуваат настава блиску до своите домови. За инвестицијата вредна 16 милиони денари, средства ќе се обезбедат од буџетот на општина Прилеп. ВМРО-ДПМНЕ не ги заборава ниту жителите на Галичани, Беровци и Чепигово, каде е планирана изградба на монтажни училишта. Во проектот 145 спортски сали планирана е изградба на спортските сали во Ристе Ристески Ричко, Кузман Јосифовски Питу, Блаже Конески и Добре Јовановски. Покрај тоа, планирана е реконструкција на системот за греење во основното училиште Кире Гавриловски Јане, реконструкција на прозорците во Мирче Ацев, нова хала, работилница и целосна промена на столаријата во Ристе Ристески Ричко, целосна реконструкција на санитарните јазли и целосна промена на столаријата во Блаже Конески. Проекти во вредност од 22 милиони денари, средства од буџетот на општината и од буџетот на Република Македонија. Почитувани, додека СДСМ шеташе по прилепските улици, ВМРО-ДПМНЕ изготвуваше нови проекти, зашто народот својот глас го дава за нови проекти, за нови дела, нови дела за подобар Прилеп. Така се воспитуваат идните генерации. Ви благодарим.